Околу 15-тина автори од Македонија ќе земат учество на традиционалните роднокрајни поетски средби во Струмица. Вечерва по 11 типат Сдруженијето за развој на култура и заштита на културното наследство Контекст Струмица ја организира поетската манифестација која има за цел да ги промовира домашните автори на еден сосема уникатен и неформален начин со помошна интеракција и слободен пристап. Особено ми е драго дека оваа 2017 година ја го започнуваме новиот циклус на роднокрајните поетски средби, односно вечерва во 20 часот во повторно по планот и идејата на користење на алтернативни места во градот. Вечерва сме во клуб Селект и ќе ги реализираме 11-тите поред роднокрајни поетски средби. Во овие 3 години бевме домаќини на повеќе од 50 автори од Струмица и регионот и на повеќе од 20 автори од Македонија и од надвор. За вечерва очекуваме дека ќе се представат стандардните поети од Македонија и од Струмица, но секако имаме и најавени гости од Гевгелија. Роднокрајните поетски средби досега биле домакини на повеќе од 50 локални автори. Овој настан има за цел да ги сближи роднокрајните автори и да креира јадро за запознавање, презентација и промоција на истите, истовремено да и понуди на публиката автори од Македонија и странство, кои досега не настапувале во градот. Во иднина оваа манифестација ќе го прошири самиот формат, па освен поети, ова е идеално место да се представат и луѓе кои се занимаваат со перформанс, стендап, слем поезија, фристајл изразување. Целта на настанот е доближување на творештвото поблиску до читателите и афирмација на роднокрајното творечко перо.